Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција поднесе две обвиненија до Кривичниот суд. Првото опфаќа криминална група поделена во две банди, кои најчесто извршувале нарачани убиства. Најпрвото во 2014 година, а дополнително се товарат и за злосторничко здружување, изнуда, како и тешки дела против општата сигурност. Од ОЈГОК нагласуваат дека станува збор за сериозно структурирани криминални групи. Обвинителен акт е поднесен за вкупно девет лица членови на овие групи, од кои седум се во бегство, а еден од нив бил фатен вчера. Првата група, во јавноста позната како Беланоца Барон, се поврзува со убиството во Шишабар, како и убиство на Орхан Бајрами Оки во Ханиоти, додека втората група има засебни три убиства, од кои едното е двојно. Дополнително криминалните групи вршеле и изнуда, палеле објекти и возила, и двете групи меѓусебно соработувале. Главниот мотив и цел на убиствата било да се ослабне моќта на сопарните групи. Второто обвинение е против групата на Раде Трајковски Штекли, која се занимавала со неовластена продажба на дрога на територијата на Скопје. Станува збор за група од 17-мина, најголем дел млади лица, а дел од дрогата ја криеле закопувајќи ја на државно земјиште во јавна сопственост. Дрогата била пронајдена при обидот за бегство на Штекли на почетокот на годинава, кога тој беше и уапсен. Обвинителен акт е поднесен против 10 лица. За сите побарано е продолжување на затворски притвор, а за едно лице продолжување на куќен притвор. Со останатите седум лица е склучена спогодба за затворски казни од 3 до 3,5 години. Обвинителот во случаите очекува долга судска постапка поради обемниот доказен материјал. Предметот се работел една година, а се користеле предистражни мерки во координација и соработка со МВР.